Мотото нашиот успех е ваша заслуга. Веќе 14 години Академија М22 нуди извонредни услуги за сите оние кои што се заинтересирани да го надоградат своето знаење и искуство. Екипата на Бекстејдж повторно е во Академија М22 за да поразговараме малку подетално за сите оние услуги кои што ги нудат, но и типот на сертификатите кои што ги издаваат. Погледнете го разговорот со Стефанија во продолжение на овој прилог, за тоа што ќе дознаете многу повеќе за самата Академија, но и за сертификатите и она за што постои најголем интерес, односно за што луѓето прикажуваат најголем интерес кога бараат некаква обука. Јас ве поканувам да уживате во следните неколку минути заедно со мене во посета на Академија М22. Екипата на Бекстејдж повторно е во Академија М22 и со мене е Стефанија. Минатиот пат зборувавме на некои интересни теми, имавме можност да им објасниме и да им ја приближиме Академија М22 на гледачите. А сега ќе позборуваме малку за некои по-конкретни работи, односно дел од сертификатите кои што ги нудите вие на сите ваши, ајде да кажам, клиенти. Пред се јас би сакал да прашам што значи верификуван државен сертификат? Вака, верификуваниот државен сертификат е како лиценца за работа. За една компанија да стане акредитиран центар треба да пројде низ една процедура, првично со верификација на програма во Центар за образование на возрасни, а потоа и верификација на установа во Министерство за образование и наука. Со тие акредитации станува акредитиран центар за одржување на верификувани обуки и издавање на верификуван државен сертификат. Бидејќи ми зема дел од следното прашање, кое што беше што може да се работи со тој нели сертификат, сега ќе те прашам што е поразличен овој сертификат од останатите сертификати. Овој сертификат нуди можност не само за вработување, туку и лицата кои што го посетуваат да го искористат како лиценца за отворање на собствен бизнес. Значи тоа е сертификатот што го бараат институциите за да ви дадат дозвола за вршење на дејност. Верувам дека не сте единствена академија која што се занимава со издавање на вакви сертификати, меѓутоа што е она по која што кандидатите кои што се пријавуваат за издавање на ваков сертификат треба да имаат во предвид при изборот на академијата. Така, значи секој што е заинтересиран да проследи некоја обука треба да повнимава, да речеме, во повеќе аспекти. Прво, дали самата академија или тренинг центарот е акредитиран од овие државни институции? Со самото тоа, дали програмата е акредитирана, што е само по себе доказ за квалитетот на обуките што се нудат. Исто така треба да се повнимава и на самата програма. Колку време трае, колку часови има теоретска практична настава. Исто така треба да се внимава и на изборот на едукатори. Со самата процедура за верификација на програми, ние ги верификуваме и едукаторите. Значи, доволно искуство во дадената тематика, што ни е исто така знак за квалитет на обуката. Се навратам на кратко на програмите кои што ги спомна, ајде да дадеме еден краток осврт на тоа кои се програми може да ги најдат сите оние кандидати кои што се заинтересирани во Академија М22. Така, Академија М22 постојано работи на развој на програмите. Значи во моментов имаме верификација на декоративен маникир, козметичар за лице и тело, шминкер, масер, неговател на стари немокни лица и фризер за кучиња грумер. Тоа е она што во моментот е во завршена процедура. Одиме и понатаму постојано верификуваме нови програми. За која програма има најголем интерес? Како што рековме минатиот пат, личните услуги. Личните. Да, овој дел е најзастапен. Да. Најзастапен ми е тој дел. Е сега за разлика од минатиот пат имаме промена во делот на машките кои што се пријавуваат за обуки. Така. Веќе почнуваат да се пријавуваат за масери, за козметичари, значи веќе имаме напредок во тој дел. Така, верувам дека секоја обука има различно време траење, ајде така да кажам. Меѓутоа, што по завршувањето на обуката? Веќе тука по завршувањето на обуката кандидатите кои што ја посетуваат веројатно се веќе подготвени да можат да започнат сами да бараат работа. Некаде меѓутоа имали Академија М22 некои насоки и помош кој што им дава, ајде да кажам, при изборот на работодавач и вработување? Да, Академија М22 од самиот старт на обуката стои на располагање за консултантски услуги. Значи, првата фаза ни е кога кандидатот ќе дојде кај нас и ќе се обрати до нашата академија дека сака да проследи некоја обука. Тука поминуваме еден процес на консултација да видиме што сака да постигне понатаму и дали изборот е правилен. Поминуваме со обуката по завршување, тука сме на располагање за потребна документација за отварање на фирма.
доколку сака нели кандидата да започне свој бизнес, доколку се работи за вработување, ги користиме контактите што ги има академијата, сепак на тој начин да помогнеме некој лица се вработи. А дали овие обуки кои што ги нудите од ниве, да речеме и по завршувањето на академијата и добивање на тој сертификат, дали кандидатите кои што ја посетувале имаат, ајде да кажеме, ние следствени обуки или фолоап обуки или понатаму да продолжат да се надоградуваат, затоа што нели ќе добијат она првичен сертификат или првична верификација, каде што веќе може да се вработат, но имаат ли некои последователни обуки и програми каде што може да продолжат, ајде да кажеме, да се надоградуваат во текот по вработувањето? Да, сепак овие програми ја даваат основата, нели почетокот за да се почне со работа. Со самата работа и самите клиенти што им доаѓаат конкретно за секторот за лични услуги, кандидатите добиваат една слика што е тоа што го бара пазар. 90% од кандидатите што поминале обука се враќаат тука за некоја понапредна техника, дали да го збогатат искуството, дали да го донадоградат, така да тука сме и во тој дел.